Sí, es un como un turista. Ovaj kako izvoren Final Four. Mladite ekipi igraju brzo, agresivno, sa dobroj odbrani. Mislim deka ovaj čekor napred za rakometot. Сите сакаме поатрактивен ракомет. Тука во Шпанија доаѓаат многу луѓе, бидејќи сите сакаат брз ракомет, се помалку груп и судиите се вклучуваат во тој стил со начинот на кој ги водат средбите. Мислам дека играта еволуира. Тешко е да се поврзат неколку добри турнири. Дури и Франција имаше падови и подеми. Македонија покажува видлив квалитет. Во Србија беа навистина изворедни. Сега имаше тешка група, не беа така течни како лани, но Македонија секогаш е тврд ривал. Не знам кој ќе мине од нашата група. Ги победивме и Португалија и Швајцарија со по 10-11 гола. Имавме многу добра недела. Со Македонија ќе биде тешко и тука и во гости. Не знам кој ќе мине, ќе знаеме повеќе по овие два надпревари.